Старите чекори од заборавеното женско рокопачка денес за прв пат по многу децении се вратија од заборав. Заиграа на звуците од кеменето, играорките кои ги пронајдоа старите носии од бабите и символично од автентичното место каде што тргнала копачката, уште пред многу векови, на традиционалниот црковно-народен собор по повод верскиот празник Свети Архангел Михаел пред старата црква во Делчевско драмче, ја пишуваат новата традиција. Со тоа копачката, чии чекори ги играле војниците на Александар според легендите, а чиј роводен вез го афирмираа точно 62 години старите играорци од најстарата фолклорна група во Македонија Копачка, сега добија свој партнер, женска фолклорна група, која ќе го афирмира женското оро копачка. Ние со цел да ја зачуваме, значи да ја обновиме женското оро, сега формиравме и женска копачка група за да ја враќаме некогашната женска игра. Денес Драмче ги спои верското и културното наследство. За многу години здравје и живот и до година да се збереме, да биде оште повесело и повеќе народ. Каде што сум роден исто така се организираат вакви собори каде играат старци, возрасни луѓе. Многу ме радува оваа традиција и среќни сме што сме по прв пат тука на ова прекрасно место. Таквите луѓе што играат и се радуваат не се старци, тие се млади и по дух и по амбиција. Секоја година на овој ден стотици верници ја посетуваат старата црква од 11 век, градена врз темелите од црква од 6 и 7 век. Кажеме да се помолиме на Господа, за да појако задзвонат звоната на нашите ангели што ги чуват нашите души, за нашата совест да проработи подобро и да ја почитуваме вера и Бога и да Драмче е стара населба во близина на Делчево со површина колку Белград, а населено пред многу векови од сточари од Драмче. Ако пред половина век имало околу 1000 жители, денес во Драмче живеат едвај 200. Пред две години се затвори и основното училиште.